Овој пат сакам да ви соопштам една убава работа. Се приближуваат новогодишните и божичните празници и секогаш се вистинското време да се сетиме и на другите околу нас. Да се запрашаме кога последен пат сме помогнале некому, кога последен пат сме ја пружиле раката за помош на нашиот сосед, на нашите сограѓани. Сиромаштијата е присутна на секаде околу нас и во нашите улици, во нашите села, во нашите градови, на секаде во Македонија. И може би е најлесно да си ја свртиме главата, меѓутоа, тоа нема ништо да помогне, таа и понатаму останува околу нас. Највисок степен на сиромаштија во Република Македонија е регистрирана во 2009 година и тоа над 30%, а денес, наместо да се намалува, таа и понатаму се зголемува и зема се поголем залет. Токму ради тоа, а сега е зима, студено е, Клубот на жените на Социјалдемократскиот сојуз во соработка со Црвениот крст на Република Македонија иницира една голема хуманитарна активност за донирање на топла облека и обувки. Акцијата истовремено ќе се спроведе во сите градови низ Република Македонија. И тоа во сабота, на 17 овој месец, 17 декември, во 12 часот. Во Скопје, придружетени се во Жена паркот во 12 часот, од каде ќе се упатиме кон канцеларијата на Црвениот крст, до Даре Джамбас, и ќе донираме за оние на кои што најповеќе им е потребно. Во оваа прилика ги повикувам и жените од сите политички партии да ни се придружат, жените од дипломатскиот кор, жените обштествени работнички, жените уметници, сите мајки, да ни се придружат во оваа хуманитарна акција и заеднички да донираме од се срце. Благодарам.